Следевме еден надпревар во предходното коло против Турново. Хоризонт беше равноправен, на речиси 70-ти на минути, скршен беше отпорот на турновци тогаш. Еве сега Вардар почнува офанзивно. Център шут на Илиевски сега кон Ивановски, ја припаке топката Филип Петров, удар и да видиме 1-0. 1-0. 15-та минута. Сите пред противничкиот 16-етник. Грозановски, кон Ивановски, пречка. Одлична шанс. Сепак корнер. Владко Грозановски, добар центар шут, еве шанса за Вардар и 2:0. 2:0 Бојович. Бојсовски, еве го Гешовски, нема офсайд. Шанса за Гешовски, меѓутоа добра интервенција на Заков. Надпревар кој што е секогаш непријатен, може би еден друг аспект, а не од резултатски во поглед на фаворитска улога. Одигравте рутинирано, победивте. Па сигурно, значи овие се надпревари на кои што најлесно може да се направи кикс, да се загубат бодовите. Од напред добија надпревар, знаеме дека може овој скапо да чини еден тим. Тоа им го зборев и пред надпреварот на фудбалерите. Мислам дека сосема заслужено победивме, имавме посетна топка, имавме уште неколку шанси, значи зрели кои што требаше да ги реализираме, но од друга страна мислам дека овој тим може и мора многу повеќе. Очекувам веќе во следниот надпревар да далеку поголем ангажман, далеку поконцентрирана игра во завршница, за да може да останеме на оваа позиција каде што сме. Позицијата е во ред, играта е во ред. Мислам дека не достасува само голови и поефикасни надпревари. За сега максимумот е 3-0. Добро, видете, за мене е најважно победата. Значи, најважно е во секој случај, значи, 3 бода се од секој надпревар се најважни. И без разлика дали ќе победиш со 1-0 или со 5-0 или со 6-0, значи, секоја победа носи 3 бода. Од тој аспект јас сум, не сум загрижен, едноставно очекувам дека во скоро време дека ќе дојде и таа реализација, дека ќе даваме повеќе голови. Но, уште еднаш ќе кажам, јас првенствено сакам 3 бода од секој надпревар, без разлика на овој головите, колку гола ќе бидат дадени. Па сосема сте во право, бидејќи некој работи што се договоривме пред надпревар, не функционира внатре во теренот. На моменти не функционира што е тактичка дисциплина, без тактичка дисциплина нема резултат. Мене ми е многу криво што Вардар фактички денес не победи на рутина. Искористи едни наши две катастрофални грешки што не е нормално да се прават на ова ниво на професионален фудбал. Значи головите што ги примивме не се за ова ниво. А напротив, цела недела се договараме баш на тие ситуации да делуваме на начин како што треба. И затоа беше и мојата нервоза. Инаку, видов ти сами. Екипата е формирана претежно со играчи 93-та, 92-та, 91-та, 90-та година родени со 23 искусни. Во овој момент, може би, ова е нивниот максимум. Меѓутоа, во перспектива, јас очекувам нарочи да тие помлади играчи многу повеќе, а од постарите играчи да ги понесат во овие надпревари кога се игра со фаворит. Сепак тие треба да го дадат она импулс внатре во надпреварот. Благодарам.